Исуса Христа кој го крепи. Свети Георгиј е победоносец не само затоа што Христос веќе победил, се извинувам, кој го крепи. Свети Георгиј е победоносец, но само затоа што Христос веќе победил. Оттаму таа икона не повикува на борба со која војсководец и стратег ни е самиот Бог, чии што војници сме сите. Затоа и на овој ден, на прославувањето на страдањето на великомаченикот Георгиј, да си ги поставиме прашањата што никогаш не смееме да ги избегнуваме. Дали и ние ја водиме таа борба? Дали нашиот живот сведочи за вера која што гори во нашите срца и која што ги преобразува нашите животи? Дали го носиме копието на верата во Бога и штитот на надежта во Него? И уште кога зборуваме за Бога, го правиме ли тоа со љубов? Кога поучуваме, го правиме ли тоа со смирение? Дали со своето однесување ги привлекуваме или ги оттуѓуваме неутврдените во верата? Подготвени ли сме, како светиот Георгиј, да сведочиме и со зборови, и со дела, и со самиот наш живот, дека сме Христови? Одговорот на овие прашања ќе ни е јасен ако го погледнеме нашето опште против злото, во злото во нас. Па да се бориме и ние како светиот великомаченик Георгиј, да ја запазиме душата девствена од злото и слободна од паднатоста што сака да не зароби, да ги соочиме чистотата на срцето и способноста да го љубиме Бога со Христос воскресе. Христос Половини, што е реткост, но уште поретка чест и благослов од Бога е што имавме можност овој ден да го прославиме заедно со неговото блаженство архиепископот Охридски и Македонски, господин Стеван, поглаварот на Македонската православна црква, та да ја зголеми нашата празнична радост по неговите молитви, по молитвите на Свети Георгиј, Господ да ни ја зацврстува верата и да ни даде да бидеме истрајни во надежта. На многу години честит нека ни е. Една фотографија да направиме, да. Честито име.